Купувањето стан е една од најважните одлуки за секое семејство. Ви треба дом со идеално распоредена квадратура, врвни градежни материјали и енергетски ефикасна градба која ќе овозможи значително пониски трошоци за живеење. За да ги добиете сите овие работи, ви треба проверен партнер. Golden Art. 10 години ги градиме вашите домови од соништата.